На денешен ден, 2 јуни 2014 година. Католичките држави во рамките на Светото Римско царство го усвоија Грегоријанскиот календар. Роден е францускиот писател Донасиен Алфонс Франсуа де Сад, познат како Маркиз де Сад. Дела: романите Јустина и Жулиета. Роден е рускиот композитор Михаил Ивановиќ Глинка, творец на рускиот национален стил, автор и на првата руска национална опера Иван Сусањин. Умре италијанскиот револуционер Џузепе Гарибалди, водач на движењето за обединување на Италија. Во Скопје е роден Јордан Николов Орце, народен херој на Македонија. Тој беше еден од организаторите и раководителите на работничкото движење во Македонија и член на Покраинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија. Во Њу Йорк умре Никола Тесла, еден од најголемите умови и пронаоѓачи на полето на електротехниката. Тој е пронаоѓач на трофазниот систем за пренос на електрична енергија, на индукциониот мотор, на генераторот и трансформаторот и на цела низа други откритија врз кои денес се заснова модерната електроника. Тој е пионер на радиотехниката и според него, струјата со висок напон го добива името Теслина струја. Советскиот сојуз од сателит во орбитата на Земјата лансираше нова вселенска сонда за истражување на планетата Венера. Египетскиот суд на доживотен затвор го осуди соборениот египетски претседател Хосни Мубарак, кој заедно со своите синови и шефови на безбедносните служби беше обвинет за убиства на демонстранти и за корупција. Мубарак е првиот арапски лидер на кого му се суди во татковината. Обвинителството бараше смртна казна.